The aim of the visit is to Целта на мојата посета е да се посети општина Василево и да се види, да се дискутира и да се види можноста за формирање на центар за технолошка поддршка за регионот. Овој центар би бил мултидисциплинарен, би покрил повеќе области, областа на здравството, на агросекторот, рибарството, социјалниот сектор, а исто така и енергетскиот сектор. И центарот би бил за поддршка не само на ова општина, туку на другите регионални општини, а исто така би можело да се прошири и надвор од државата. Овој центар би бил исто така поддршка и за приватниот сектор. Овој центар првично треба да биде заедно со општините формиран за да може да биде еден вид домакин центар за другите сектори. Исто така и универзитетите би станале дел подоцна од овој центар за технолошка поддршка. Исто така би сакал да ја истакнам и поддршката на министерот за локална самоуправа, кој што е исто така заинтересиран за формирање на таков центар. Целата идеја на центарот е да на едно место да се соберат властите, приватниот сектор, универзитетите и да заедно работат заедно. И на тој начин би се приближиле до концептот на Европската Унија за полесно изнаоѓање начин на финансирање, доаѓање до фондови. Да им се заблагодарам на гостите од Данска и од Министерството за надворешни работи на Република Македонија, што ја посетија токму општина Василево, која ја препознаа како општина со голем индустријски подем и општина каде што имаме голем индустријски развој. Нашите гости овде ја посетија општинава, посетивме дел од капацитетите кои се наоѓаат во општина Василево и не само капацитетите, туку и убавините на општина Василево, каде што било кој од странските инвеститори може да дојде и да инвестира во општина Василево. Целта ни е со подпишувањето на ова писмо со намери, целта ни е да изработиме еден пилот проект кој ќе биде пример и за самите инвеститори овде во општина Василево и ќе биде пример за сите во Република Македонија да изработиме еден пилот проект, а во разговорите разговаравме за еден таков проект за изградба на една прочистителна станица која ќе се снабдува и сама од сончевите зраци, од сончевите колектори и со електрична енергија. Ние како општина секоја стоиме на располагање на странските инвеститори затоа што сакаме општината да ја развиеме што повеќе индустријски и економски да ја зајакнеме, а со тоа ќе го зголемиме и начинот на живот ќе го подобриме на самите граѓани во општина Василево и сметам дека со денешното подпишување на писмото за намери ќе имаме и некои ефекти што ги очекуваме како општина.